На само 200 метри од црквата во Прибачево никнува дива депонија за комунален отпад. Иако во непосредна близина е ископана јама што претходно била определена како место каде што мештаните треба да ги исфрлаат отпадоците, малкумина го почитуваат договорот. Комуналниот отпад, од кој најмногу пластика, стакло и хартија, е расфрлан на сите страни, па веќе започнал да навлегува и во блиските ниви. Негрижата на месното население го загадила и малиот канал што минува низ локацијата и служи за наводнување. Дополнително, состојбата се влошува со палењето на сламата и околните грмушки, поради што ветрот ги носи отпадоците право во нивите. Никој не сака јавно пред камера да коментира за состојбата, плашејќи се да не му се налутат соселаните. Проблемот, велат, не било од скоро, туку за него неколку пати се расправало и на состаноци на месната заедница. Сепак, ефикасно решение не е најдено, а дивата депонија продолжува да се шири. Прибачевци се свесни дека тоа што го прават не е добро за сите нив, иако ги знаеле оние кои отпадот го истураат на самиот пат до нивите. Усните забелешки што си ги упатувале досега не вродиле со плод, па отворено бараат да дојде комуналната инспекција и да ги удри по џебот тие што загадуваат без контрола. Казната од 50 евра, иако им изгледала скромна, сепак во беспарицата во која се затекнати, можела да влијае да се променат навиките. Дали ќе влијае и на промена на свеста, не сакаа да кажат.